Господине министре, функционира ли Отворен Балкан? Денеска сме во Белград, токму заради тоа, да видиме на терен практично како функционира Open Balkan, кој што стапи на сила на 1 јануари оваа година. Еве, во првиот месец, во првите неколку недели со задоволство може да констатираме тоа што го видовме и на граничниот премин Табановце и во царинскиот склад овде околу Белград, во еден од најголемите, дека македонскиот ајвар, македонските производи се извезуваат за само неколку часа од Северна Македонија во Србија на полиците во маркетите овде во Белград. Само неколку часа се потребни да се поминат сите процедури на граничните премини, заедно со сите останати формалности административни. И тука го гледаме токму ефектот на она што се подпиша, и меморандумот, и спогодбата, како функционираат на дело. Не се чека на граница, камионите не застануваат на граница, одаат директно на местото на истовар, каде што се врши единствена контрола, не се земаат повторно примероци за анализи, се признаваат нашите анализи, бидејќи потекнуваат од акредитирани лаборатории, и за само неколку часа производите се наоѓаат токму на полициите и во маркетите во Белград и во Србија. Тоа потврдува дека навистина сме се избориле за многу помалку формалности, за да нема време за чекање, за да се признаваат сите документи, и навистина тоа е тоа што треба на македонскиот бизнис, на обкружувањето, се со цел да ја зголемиме трговската размена, да го зголемиме извозот на нашите производи и да ги олесниме сите процедури. Покрај тоа, денеска сме тука и на третиот поред Агросаем во Белград, заедно со заменик председателот на владата на Република Србија и неколку министри на македонскиот штанд, каде што имаме представување на 9 компании од повеќе сектори, и верувам дека поддршката од Министерството, како на овој саем, така и на останатите, ќе остане и преку програмите во следната 2022 година, и навистина ќе продолжиме да даваме поддршка на целокупниот агросектор во нашата земја.